529 милиони 708 илјади 438 денари штета на шумска површина направил минатогодишниот голем пожар во Делчевскиот регион на планината Средна. Зафатена беше површина од 2288 хектари и изгоре 230987 метри кубни дрвна маса. Ова беше презентирано денес на состанокот што го организира Регионалниот центар за управување со кризи и Дирекцијата за заштита и спасување со институциите, одговорни за превенција и заштита од пожари на отворен простор. Целта на состанокот беше како да се заштити од пожари регионот на Делчево и Македонска Каменица, со увид на минатогодишниот пожар и увид на оперативните мерки и состојбата на расположиви техничко, материјални и просторни сили на институциите. Главните заклучоци кои произлегоа од состанокот беа да се едуцира населението од последиците од пожари, прочистување на шумските патишта и набавка на потребните технички и материјални средства со цел на времено превенирање. Министерство за земјоделство, шумарство и водостопанство во разговор со земјоделците да ги информираат за опасностите и штетните последици од палењето на страништата и чистењето на нивите по пат на запалување, да се врши информативни разговори со сите земјоделци кои поднесуваат документи за субвенции, со цел да се подигне јавната свеска и населението, јавното предпријатие на Македонски шуми да согласно нивниот оперативен план за заштита од шумите на пожари да ги спроведе превентивните мерки кои се насочени во кои се предвидени во тој оперативен план, односно прочистување на шумските патишта и правење на процепи, исто така и набавка на потребните материјално-технички средства, возила и ресурси со цел да се зголеми ефикасноста на шумското стопанство во при интервенција при појава на шумски пожари. Исто така другите институции кои се вклучени во превенција и заштита на шумите од пожар да преземат одредени превентивни мерки, односно вршење на патроли од страна на шумската полиција, Државен земјоделски инспекторат, гранична полиција и полициска станица Делчево, екипите кои им се на терен да вршат превентивни разговори со населението и едукативни разговори со цел да бидат запознаени за штетните последици на појавата на шумски пожар, исто така и за казнените одредби, односно казните кои се предвидени во законите за заштита и спасување, законот за земјоделство и шумарство и исто така и кривичниот законник. Меѓу заклучоците до кои што дојдоа надлежните на состанокот беше во очувањето од недостатокот на просторни сили во општините, луѓе кои што ќе бидат подготвени и обучени за превенирање при евентуални пожари, иако на хартија тие постојат.